Темелите на новиот клинички владата ќе ги удри во злокуќани. Се погласни се шпекулациите дека вчера паднала одлука објектот да добие нова локација. Министерот Филипче ниту потврди, ниту демантираше. Вели локацијата е договорена, но официјално ќе ја соопштат утре напладне. Во текот на изминатите неколку денови имавме интензивни состаноци со повеќе здружења и на архитекти. И со таа цел за утрешниот ден во 12 часот е закажена пресконференција во владата на која што ќе ја соопштиме одлуката и истата ќе ја образложиме. Утре ќе се знае дали владата ќе го раскине договорот со банката на Советот на Европа или пак со кредиторот постигнале согласност парите да се пренаменат за клинички на нова локација. Воспротивно, владата ќе треба да плати високи пенали, односно учтета од 5,5 милиони евра, а ќе пропаднат 1,3 милиони евра за проектот што го промовираше поранешната влада. Изминатиот период стручната јавност гласно говореше дека старата локација треба да отпадне и на владата ти сугерираа клинички да се гради на периферија. Пред два дена, за клинички во Злокуќани, предлог решение на премиерот Заев му дали и архитектите. Предходно извори за Телма брифираа дека владата е пред голема дилема, но и под голем притисок од страна на кредиторот. Се обидала да го раскине договорот, но банката ги предупредила дека тоа ќе значи повлекување на проектите од други министерства, а во прашање ќе ги доведат и средствата од Светска банка. На почетокот на годината, владата соопштија дека конечната локација ќе биде избрана најдоцна до крајот на февруари.